Добро, ова е Старо место или Стариот град во Краков. Интересен град. Баш пријатно се изненадив од овој, од стариот дел на градот. Еве, ова е Сад кулата. Нешто слично како во Прага. И малце ќе прошетам овдека во Овдека има исто многу интересна скулптура. Само да Ево овдека. Сѐ уште овој сато. Голем плочник инаку овдека. Mogę wejść do góry. Прекрасно место. Еве, овдека има некоја макета од ова, од сатов. Ќе од оваа страна да видиме. Малце сонце бочно мава, ама си викам ќе се види ова полско знаме. Интересно е, интересно е. Сакам вакви јас плочници. Еве, овдека сме сега малце под заскриени од сонцето. Ова е нешто како безистен исто во центарот на градот. Прекрасно, убаво место. Ајде, ќе прошетам малце натаму. Убаво, убаво, пријатно. Значи, Краков е убав град. Е, вака, јас овој, колку што гледам, овој стариот дел на градот. Убав град. Сега, што се вика, вчера дојдов во Варшава и право дојдов овдека, во Краков и во Аушвиц. И, па го немам видено, да бидам искрен, ова Варшава уште. Само, ајде да влезам вамо да видиме. Така да не сум нешто, сега уште не можам да преценам како е, ама многу луѓе ми кажуваат дека Краков е поинтересен е. И го, како што гледам вака, е навистина така пријатен, еве го, то како безистен, еве, овдека сувенири се продава. Поминам овде после да видам нешто. Ако може нешто да се земе, нешто има пристојни сувенирчиња. Еве овдека, исто наваму. Тоа е баш во централното место направено како безистенче. Интересно, ова е сега од другата страна од сато, овдека е катедралата. Би требало да се види. Еве катедралата. И веројатно ова му е главната катедрала тука. Ете, многу туристи некои има. Гледам многу туристи. Е, вака, мислам дека Пољациве се, вака, последниве неколку години има добиено многу, така, економска инфузија, нешто од Американците, нешто од Европјаните и мислам дека единствената држава овдека шо во Европа сега бележи раст. И тоа многу брзо се развива така, и се забележува по луѓе, по она. Мислам дека се многу добри сега Пољациве. Така да, мислам дека и стрема да стана меѓу првите економии, оти сега мислам се некаде трета, четврта. Знам, после Германците, Французиве и Италијанците. Ама сега, како оди понатаму, не знам. Али, како што гледам, многу интересно, каков убав град е, вака, ги има зачувано тие старите, еве, овие архитектури, вака, специјално во стариот град. Еве и овдека, еве го другиот дел на ова, на безистено. Овдека кај што сувенирчина кај што продава. Интересно се гледа да го презервира, да го зачува. Ете, исто и има многу туристи, еве и коњи овдека со овие старите. Па гледам само жени се возачи. Гледа, само жени се возачи. На коњиве. Големи коњи. Еве овие секанди се да вида цените. Сите се овие на пајтониве се сите жени, како што гледам. Убо украсен, јас се сеќавам порано во Виена вака, прв пат ко блиску до Свети Стефан, таа катедралата. Убо, убо, фантастично. Не знам сега одавде, е, вака сега сум спроти сонцето. Еве го на Мусато. Сега не знам дали се гледа, еве го. Овдека сонцето е од таа страна, ама покушувам да го избегавам. Така да. Ете, пријатно, стварно пристојно место. Краков убав, убав. Ми остави впечаток, дури така, ма поубав и од, што се вели, и од многу места така во централни подрачја. Прага е исто нешто вака, така, исто нешто е, ама слично, ај да не ги ставам сега во да ги споредувам. Али убо, убо. Таа иста австро-унгарска култура, католичка. И така, интересно. Еве, како што гледам, многу знамина, исто полски знамина. Се си станува погорди, веројатно, на државата, веќе колку поубав ова живот живее, ама и сега се и овие првомајските празници, така да и овие исто останато е веројатно од источниот блок, денот на работникот и сите тие работи. Убо, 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 баш пријатно. Одлично. Ме бендисува. Так. Ајде. Другото видео веројатно ќе биде од ова, од како се вика? Ја, ако има уште некое друго видео овдека, да, ако не, ќе видиме.